Еднаквоста и рамноправноста како основни човекови права се всушност единствениот пат кон воспоставување хармонија во секое современо демократско општество. Едноставно, ако природата ги направила жените и мажите во еднаков состав, тие треба да бидат еднакви во сите структури на живеењето, ќе рече активистката Савка Тодоровска. Родена е во Велес во 1943 година и сеот свој живот го посветува на подигање на свеста за женските права, едукација, економско зајакнување, поттикнување на женското претприемништво, области во кои се истакнува како пионер уште од независноста на нашата држава. Таа ја основа и првата организација на жените на град Скопје во 1991 година. Тодоровска е претседателка на невладината организација Национален совет за родова рамноправност. Добитничка е на повеќе признанија и награди, меѓу кои признание за хуманитарна активност од Здружението Мајка Тереза, награда 13 ноември, признание од Етла Ексклузив за вложен труд и досегашни заложби за еднаков третман и еднакви можности за лицата со посебни потреби, регионална награда Жените тоа го можат за хуманост, солидарност и мотивирање на жените, признание за креирање на подобар пристап до финансиски услуги на жените во државата, како и за исклучителен придонес и посветеност во унапредувањето на родовата еднаквост. Денеска на Савка Тодоровска се доделува признанието Повелба на Република Северна Македонија.